Спортско Кочани утре ќе биде во знакот на фудбалот. На градскиот стадион Никола Мантов со почеток од 16 часот ќе се одржи финалниот натпревар од Фудбалскиот куп на Македонија за жени. За тоа како течат подготовките и колку и како Кочани ќе одговори на предизвикот да биде домаќин и организатор на ваков спортски натпревар, еве што велат организаторите. Издејствувавме преку Фудбалска федерација, конечно еден фудбалски, еден куп натпревар да се одигра во нашиот град. Така да утре во рамките на купот за жени ќе се одигра финалниот натпревар помеѓу екипите на ЖФК Наше такси од Скопје и ЖФК Победа од Прилеп. За сега тие се, може би се рече дека се подобрите екипи и ќе се надеваме на еден убав спортски амбиент и добар натпревар фудбалски, со кој преку Фудбалска федерација на Македонија, како организатор на овој натпревар, и ние како Општински фудбалски сојуз сме вклучени, да ги превземеме сите мерки и активности кои се потребни за организирање на еден таков натпревар. Ние во соработка со Фудбалска федерација и другите институции на државата сме подготвени утре натпреварот да се одигра, така да користаме приликата да еден апел до нашите граѓани да утре со почеток во 16 часот го посетат градскиот стадион Никола Мантов во Кочани, на кој ќе се одигра и овој споменат натпревар. Една новина за овогодишниот натпревари е тоа што за прв пат фудбалското финале за жени, куп жени, ќе иде на директен пренос на Македонската телевизија. Фудбалска федерација на Македонија исто така ќе го пренесува преку својата веб страна на ffm.com.mk и ќе иде исто директен пренос, а Наша ТВ, како на една од националните концесори, ќе дава некоја снимка после ден-два на својата телевизија. Да потсетиме дека финалниот натпревар од Фудбалскиот куп на Македонија за жени започнува утре во 16 часот, а се среќаваат екипите на Победа од Прилеп и Наше